Тема безбедност. Гостин во емисијата е професор доктор Марин Ѓуровски, Институт за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет на УКИМ Скопје. Добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Поздрав до вашите гледачи. Поранешен колега. Да, професоре, докторски студии на УКИМ, биди доктор на науки по безбедност. Што добиваат студентите кои што ќе ја стекнат оваа титула? Од вчера до 22 декември е распишан конкурсот за вториот уписен рок на кој сите завршени магистри на науки ќе можат да го заокружат своето образование или пак речено ако се кондициона подготвени да го освојат највисокиот врв, голем корав во Македонија, односно да го освојат најголемиот академски скок, да го направат во своето образование и го заокружат со докторска дисертација од област на безбедноста на Филозофскиот факултет, каде што по 3 години повторно се враќаме со студиската програма, каде што трае 3 години, која се реализира во рамките на школата за докторски студии на Универзитетот Свети Кирил и Методи, како најстар универзитет во нашата држава, каде што се има можност преку различните предметни програми и најискусните професори во земјата, почнувајќи од етиологијата на безбедност, кризниот менеджмент, меѓународната безбедност, безбедностната политика и пред се во делот на методологијата на истражување, да стекнат и знаења и вештини како да се подготват за научни истражувања, особено како да и помогнеме и на државата, и на нас, луѓето, во делот на справувањето со безбедносните проблеми. Бидејќи ова ново обкружување, геополитичките случувања, девијантните обшествени појави ја наметнуваат потребата и докторските студии по безбедност на Филозофскиот факултет се одговор на безбедносните проблеми. Да, тоа е ултимативниот чекор во образованието, титулата доктор. Велите дека се одговор на времето во кое живееме. Зошто? Имајќи во предвид дека се сведоци на две војни во светот, вклучително и сме сведоци на загрозување на човечкиот живот на најбрутален начин, се среќаваме со потреба и на безбедносниот систем и во академската земјица за создавање на кадар кој врз научни истражувања и факти ќе го подготвиме да се вклучи и во академската земјица, но и во безбедносните институции, затоа што само на преку процесот на професионализација можеме значајно да го подигнеме степенот на доверба во безбедносните институции, но воедно и затоа се овде високообразовните институции да го одржиме и подигнеме знаењето и искуството кај младата популација и сите оние кои сакаат и се жедни за знаење. Затоа што сметам дека единствено преку оваа студиска програма во престојните 3 години ќе имаат можност за вмрежување на колегите од регионот, но и од повеќе универзитети во светот. Меѓу другото, и ќе се овозможи преку студиската програма за безбедност на Филозофскиот факултет, оние што ќе се запишат, има 12 слободни места, дека има акредитирани професори согласно законот за високо образование, значи јасно утврдени високи критериуми, ќе можат во делот на меѓународната мобилност да ја искористат на еден од универзитетите на Шангајската листа, да заминат во некој од лабораториите, каде што токму преку јасно утврдени проценки се утврдуваат ризиците и заканите денеска, но и во периодот кој следува. Да, стекнувањето на диплома со овие докторски студии, како што велите, до можности за состекнувањето, до можности за вмрежување, за личен развој, за истражувачки способности и кариера. Е сега, во вакви тешки времења и во тешки моменти, какви што преживеавме неодамна, мислевме дека само за околината и за регионот и за светот се можни, не и кај нас. Колку ни е потребен стручен кадар да биде присутен за јавноста, за информациите кои што се лиферуваат, кои што се пласираат, бидејќи бевме бомбардирани и се уште сме бомбардирани од секакви информации. Колку е потребно да се има ваков стручен кадар, да се повикаме на некој експерт во кога ќе се случи некој тежок момент? Знаењето и информациите се особено важни во овој период на обеди за различен тип на дестабилизација и манипулација со јавноста, особено кога се среќаваме со различен тип на асиметрија
електрични и хибридни закани. Затоа и знаењето, безбедносната култура и кај самото население, но и која ќе се даде можност на професионалците во безбедносните институции, истите можат истрагата за било каков случај, особено последниот, на кој сите се уште сме во шок, и нацијата, и регионот, и светот, може да дојде до рассветлување на зверското дејање кое е извршено и сме сведоци во изминатиот период. Значи, само процесот на професионализација и вклучување и на нашите студенти од првиот, од вториот циклус на Институтот за безбедност, одбрана и мирно и другите државни високообразовни институции кои ја третираат безбедност, одбраната и мирот, може да дојде до значајно подобрување на квалитетот и работата на безбедносните институции. Наспроти, партизацијата е нужно потребно. Департизација, деполитизација, единствено тоа можеме да го направиме со нашето орудие, а тоа е знаењето, високото образование, и затоа сметам дека и оние кои се ноѓаат во тинктенковите, кои се ноѓаат во другите институции и во корпоративниот сектор, затоа што безбедноста не е само една област, туку напротив, интердисциплинарниот пристап, воениот конфликт, криминализацијата овозможува потреба, дури и во делот на сајбер безбедноста, овозможува интердисциплинарен пристап и кадар кој ќе може да влезе и да се справи, но со јасна, утврдена методологија која сите оние кои ќе се запишат на докторските студии на Филозофскиот факултет ќе можат да ги изучуваат во престојните 3 години. Дали сме способни самите да си создадеме кадри кои што ќе бидат потоа способни да и стручни да одговорат на предизвиците со кои што се соочува нашата држава, со кои што се соочува Македонија? Јас, ако верувам во себе, ќе се запишам на докторските студии на Филозофскиот факултет, како што тоа сум го направил пред 13-14 години, каде што сум дипломирал и докторирал. Докторските студии не се само во делот на академската област, значи не само да бидете асистенти, доценти и професори на факултетите, туку и да влезете во форензичките центри, во другите центри за проценка, во Агенцијата за разузнавање, Агенцијата за национална безбедност, или генерално да се занимавате со оваа област во различните други сектори и институции. Како што јас верувам во себе, сите останати треба да веруваме и да бидеме должни да дадеме придонес и кон државните институции и кон безбедносниот систем, бидејќи на крајот сите играме на картата во делот на Северноатлантската алијанса и НАТО. Тој процес на меѓународната безбедност го заокруживме, но справувањето со внатрешните безбедносни ризици е исклучиво наша домашна задача. Затоа сметам дека и државата и безбедносниот систем уште повеќе треба да ги користи кадрите кои ние ги даваме на располагање по нивното дипломирање, магистрирање, но и докторирање. А професор доктор Марин Ѓуровски, Институт за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет на УКИМ Скопје. Темата на ова гостување беа докторските студии на Факултетот за безбедност. Ви благодариме што учествувавте во денешната емисија. Ве повикуваме повторно со нови информации да им се представиме на јавноста. Ви благодарам за дадената можност да поразговараме за актуелните безбедносни ризици, но и да ги запознаеме сите заинтересирани и искористат можност до 22 декември да не посетат на Филозофскиот факултет, да ги подготвят документите и во наредните 3 години да бидат дел од Школата за докторски студии, каде што ќе добијат еден значаен академски епитет, односно дисертација од најзначајниот доктор. Затоа да. Што токму таа можност ќе им даде да запливаат во океанот и да се морат со бројните ајколи кои ги имаме денеска и не загрзуваат и нас поединечно, и општеството, и државата. Затоа одговорноста на безбедноста е на нас самите поединечно, државата, но пред се и токму задачата наша е како високообразовна институција, Филозофскиот факултет и Универзитетот Свети Кирил и Методи, да придонесеме, да даваме кадри, а државата да е уште поотворена и да се темели на вработување исклучиво на кадарот кој го даваме ние во делот и на безбедноста, но и другите интердисциплинарни програми, затоа што на Филозофскиот факултет имаме и други обществени и хуманистички науки. И на крајот на денот нема никој подобро да не чува, ако не се чуваме самите себе си.